како ќе биде цела Македонија за 100 денари кога Европска Унија не може да си ги снајди грчките амбасадори? Господа, дали ме пари за наградна игра? Дали сакате да учествувате за 100 денари? Главно прашање. Не. А? Сакам. Ја сакаш? Здраво, како се викате, господине Коне? Керим Коне. Керим Коне. Најголемата легенда... За 200. Не, за 100, за 100. Ама и другарчево да... да не, бе, другарчево, не, не излет игри, бе, гине. Албанско е наградно или бугарско? Не, баш е македонско, оригинал. Имам едно прашање, Коне, значи ти си првиот наш гледач. Кои се останатите два дела за Македонија да биде цела за 100 денари? А како ќе биде цела Македонија за 100 денари кога Европска Унија не може да си ги снајди грчките амбасадори? Амбасадори, а овие други што се бугарските, шо викет? Биле од илидеците, од патриотизмот. Значи, слушай, се јас ќе ти поможам. Имат Вардар, Пирин и уште еден дел. И 100 денари добиваш, одма. Вардар, Пирин? И она друго, оно како го вика ја... Грчко, но на Е. На... не знам. На ЕГ. Егео! Егео! Керим Коне, 100 денари, бате, со здрава си трошиш. Фала многу, што на вистина и лиденците биле и ке остане... И ке остане, и ке остане. Ај си ме Керим! Ево, освој 100 денари, што му погоди.